Недостигот на работна сила станува алармантен, бидејќи во сите индустриски сектори работници се бараат подитно, вели претседателот на Собранието на Организацијата на работодавачи Ангел Димитров. Младите луѓе не сакаат да работат во преработувачката индустрија, угостителството, трговијата на мало и слични дејности, вели Димитров. Големиот недостиг отвора други прашања, односно дали Организацијата на работодавачи планира увоз на работна сила и дали има иницијатива за олеснување на процедурата за увоз на странски работници. Во однос на олеснувањето на процедурите за перманентно вработување на странци во Македонија, Министерството е отворено, бидејќи очигледно дека оваа тема е сѐ поактуелна. Велат од Министерството за труд и социјална политика. Освен недостатокот и сложените постапки, клучно прашање е и дали за нашите плати зад границата има работници кои за нив би работеле. Моменталната процедура е сложена и ограничувачка. Таа мора да се либерализира и поедностави. Сигурно е дека постојат работници од надвор кои ќе прифатат да работат кај нас во овие услови и со овие плати, нагласи Димитров. Неодамна, Туристичко-угостителската комора при Сојузот на стопански комори понуди решение за надминување на проблемот со недостиг на работна сила во овој сектор, преку увоз на 5000 работници во Турција.